Ивана Добро-утро, и колку што разбрав, станува збор за најголема еколошка акција не само кај нас, току воопшто и во регионот. Да, токму така, Искра, ќе зборуваме за поздрава животна средина и за најголемата еколошка акција која што се случува на Западен Балкан. Добро утро до тебе и до сите гледачи на Добро утро секое утро. Во продолжение ќе зборуваме за тоа како може секој од нас да се приклучи кон Генералка Викенд и што е Генералка Викенд, што ќе се случува на 17, 18 и 19 мај. А повеќе за тоа ќе знаеме од основачите или луѓето на кои што им текна дека треба Македонија и Скопје да се исчистат, и секоја година традиционално веќе ја прават оваа акција за почиста на животна средина, односно четврта година поред. Оваа година ќе се одржи Генералка Викенд. Повеќе за ова ќе знаеме од Гордана и од незиниот партнер Ханес, кој што секако ќе ни објаснат повеќе за тоа што ќе имаат можност луѓето да направат, оние кои што не се запознаени ни до сега. Пред се, добро утро на двајцата. Добро утро, Ивана. Добро утро. Добро утро, сите гледачи. Како настана, еве, Генералка Викенд, и колку сте задоволни, еве, од изминатите три години, колку луѓето пред се сакаат да се приклучат на Генералка Викенд и да ја исчистат Македонија? How we're satisfied from Генералка Викенд till now in the past three years, and how many people wants to participate? We are very satisfied. Actually, we are very surprised and very happy about very positive receptions of this project. Многу сме задоволни од позитивното прифаќање на овој проект од многу граѓани, може да кажеме илјадници граѓани. And we are always we have to pinch ourselves when we see at the numbers. And when we see that all 81 municipalities in Macedonia are this year for the first time participating with 300 and more schools, with, I don't know, 200 organizations, starting from Red Cross to Actiage to pensionists to sports clubs to NGOs to the diplomatic corps to governmental and non-governmental institutions. Треба некојаш и да се допреме самите за да сватиме колку Генералка Викенд стана голема и колку многу луѓе се приклучуваат во акцијата. Имајќи во предвид дека во изминативе три години се приклучија околу 300 училишта, над 250 организации, пензионери, спортски асоцијации, акцијаши, невладени, владени организации, значи се вклучуваат граѓани од сите сектори, од сите области, од сите слоеви, и тоа е за поздрав. Yeah, and which is also quite an interesting fact is that with Generalka weekend, actually the people of Macedonia created the second biggest event of the year after the elections. So Generalka weekend is the second biggest event in Macedonia after the elections. And I think, you know, the elections come from the government and Generalka weekend comes from the people. Да, ние сме пресрекни, Ханес тоа го истакна, што Генералка Викенд, благодарение на луѓето што се приклучуваат во акцијата, стана вториот настан по големина во нашата земја, бидејќи Генералка Викенд се организира во сите 81 општини оваа година. И ако изборите, после изборите, да, значи втора по големина после изборите, ако изборите се владина организација, Генералка Викенд е организација која што доаѓа од луѓето. Да, кои се активности, Гордана, ќе се превземат оваа година и ќе бидат дел од Генералка Викенд? Како што споменавме, ќе учествуваат сите 81 општина во нашата земја на 17, 18, 19 мај, значи цела држава ќе чисти во истите три дена. Потоа имаме акцијата, ќе започне од Кале, чистење на Кале со волонтери, каде што ќе се приклучи дипломатскиот кор, волонтери од град Скопје, волонтери од општина Центар и секој што сака да се придружи на 17 мај. Потоа имаме специјална акција на Шарпланина, значи имаме две специјални акции. Едната ќе започне на 15, 16, 17 мај и таму ќе чистат специјалци од армијата со специјалци од МВР, заедно со ренџерите и предпоставените од Национален парк Шарпланина.
ќе се чистат на 2-3 локации големи депони. И втората акција ќе биде чистење на патот од Тетово до Попова Шапка, исто со Национален парк Шопланина. Did I forget something? A lot, but... Многу, ќе има, значи, акција из цела држава, буквално, ќе се чисти. Има и чистење на Галичица, Националниот парк Галичица, така да секој што сака може да се приклучи. Да, но вистина потребно е, нели, пред се да си ги сакаме местата каде што живееме, да си ја сакаме земјата, а со тоа, нели, да си ја зачуваме животната средина во која што живееме. Како може да се приклучат еве луѓето за да бидат дел од генералка Викенд, сите они кои што сакаат да волонтираат и да придонесат, нели, за поздрава животна средина? Да, може да се приклучат. Најлесно би било да ја отворат веб страницата на Генералка Викенд. Имаме таму оддел таг локации и кога ќе кликнат на локации ги гледаат буквално сите општини и ако кликнат на, да речам, на било која општина, еве да избереме Скопје или општина Центар, ќе ги видат тогаш во општина Центар сите локации со GPS координати, со време на почнување и избирно место каде што може да се приклучат. Така, и како да се стекне навика, мислам дека главното прашање е уште од најрана возраст да се научат децата, нели сепак родителите се примерот на своите деца, како да не ја загадуваме животната средина, за да не треба да имаме, нели, генералка Викенд. Точно така. Генералка Викенд нема ни да биде потребна ако секој би ја третирал непосредната околина како дома. Она што не е исто куќа и двор или стан, треба истото да го третираме и на ист начин да го третираме и тротуарите, улиците, пога што чекориме секој ден и нашите деца чекорат. Имаме две општини кои што се почнати со генералка Викенд уште во 2021, бидејќи ќе трае до 2031 секоја година, како што спомена, тие четврта година поред, и веќе имаме резултати во две општини кои што ни соопштија дека после трето учествување веќе немаат толку отпад, затоа што кога граѓаните сами ќе го соберат отпадот, потоа не фрлаат така лесно. Секој агол од оваа земја во која живееме треба да се третира како дома и тогаш ќе имаме чиста земја. Да, јас ќе ви се заблагодарам за двојното време, ви посакувам уште една успешна акција и да секако да се навикнат луѓето да се приклучат што е можно повеќе луѓе пред се и да бидат дел од генералка Викенд, но и да си тргнеме секој од себе, нели, дека не треба да фрламе отпад каде било и каде ќе стигнеме. Токму така, Ивана. Благодариме на вниманието и на можноста да зборуваме и ги повикуваме сите луѓе да се приклучат од најмлади до најстари во генералка Викенд и да придонесеме за зелена иднина за оваа земја. Yeah, and don't forget to get dirty and clean. Да се исчисти, да се извалкаме и да исчистиме, тоа е мотото на генералка. Да, и да бидеме секако, нели, одговорни за поздрава животна средина. Здрави луѓе се секако само во здрава животна средина, така што внимавајте каде го оставате вашиот отпад. Најдете, нели, секако соодветно место за да го складирате, но тука ќе споменаме дека е секако добро, нели, да се рециклира. Имаме секако, нели, места каде што може да се рециклира отпадот од пластика и од стакло, така што користете ги еве и тие контејнери секогаш кога сте во можност, за да имаме секако сите поздрава животна средина.